Pogledaj. Kerimaga, Bujrum, šta imam? Možeš da mi kažeš pobedi? Povidov onaj trgovec, djavor. Andro Duko, vodolna mala pred polovina časa. I? Tamo bil na tajen sostanok. Evo, ovoj ovdje može da kaže se pored. Kaži. Kamakam, efendi, to je izlaze od hotela od prikvečer zajedno sa svoj pomošnik. I jas, poniv. Ама, кај и тона мала, му ја изгубив трагата. Си му ја изгубил трагата? Да. Ти царски леп јадеш за бадијала, а? Ме спотер едно куче и избегав. Ти си куче. Чоро куче! Проштавај, Камакам ефенди. Проштавај. Е, да кажи. Потоа ме спотера едни двајца и едва и си излегав жива... Доста! Ништо не го разберам ово дјаво. Каде е сега тој Дуко? Во хотелот. Моите луѓи го држат на око. Тоа е добро. Што мислиш ти, кади е ефендим? Да го апсиме тој дјаур или да чекаме Аберот Солун, а? Прво, на овој пезеренк да му се удрат 25 стапови по газот. Со задоволство, Кадија ефенди. Второ, да се чека на Аберот од Солун. Да видиме кој е тој Андро Дуко. Може тој дјаур е војводата Гоцо. Може би тој е навистина Солунски трговец? Тој е виден да седи на една маса со Жан од францускиот конзулат. Најарно ќе биде да чекаме на Аберот од Солун. Може, може. Камакам ефенди, Камакам ефенди, јас, јас гарантирам дека тој е Гоце. Најголемиот душман на нашиот султан, на нашиот татко. Да живе нашиот султан, таткото наш. Гарантираш, е? А со што гарантираш дека тој е Гоцо војвода? Со глава, Камакам ефенди. Ти, татка си би го предал Краспина, а? Би. Би, би, Камакам ефенди за султанот. Би. И мајка си би ја предал. Би, би, Камакам ефенди за султанот. Убаво, убаво. А ги сакаш ли златниците? Много. Много, Камакам ефенди. Много. Земи. Евала. Евала, Камакам ефенди. Евала. Керимага. Повели, Камакам ефенди. Ти да не заборавиш. 25 стапа да му се удрат на овој. Удри му 30, Керимага. Има дебел газ. Ева, ева. Телеграма од Солун за Дуко. Податоци ќе испатат во текот на утешниот ден. Ќе
Čekam je do utra, ćerima ga. Ne mi se dopadja. Noć je čeka me, kajmakam efendi. Paris, Paris, Monsieur Jean. To me podsjetuje na mojte studije u Paris. Francija je Francija, no Paris je Paris. Pa to je isto, mon ami. Francija, Paris, Paris, Francija, isto. Sada presjeću da li je isto Francija i Paris. Ne znam, prijatelju, na vistina ne znam. Ja sam od Solun i Solun za mene je najljubav. No ja se toliko mnogo ti imam zborovano za Paris. Замислете, господине Андро, тој најмногу од сега сака Париз. Тој од него дури и своја невеста би направил. Јас сепак мислам дека тоа е чиста лудост. Се разбира дека е чиста лудост, господице Сара. Господине Дуко. Јас така мислам, бегу. Да, може така да мисли и да рече. Ти можеш да мислиш, но не смееш да речеш. Ѓаур. Бегу. Сулейман, бегу. Господине Андро. Сулеймане. Да, го сака. И јас мислам така. И тој ја сака неја. Да се напиеме, мона ми. За ваше здравје, месие Жан. И за Франција. За Париз. Мерси. И за вашиот роден... Кукуш. Уи.
за вашиот убав кукус. Кукуш, месие Жан. Тоа е обично мало место во Македонија. И за Македонија, мора.